Поради набавката на софтверот кој крахираше во изборната ноќ, обвинителството по пријава од организиран криминал на МВР отвори истрага против председателот на ДИК Оливер Дерковски, против тројца членови на комисијата за јавни набавки во ДИК и против собственик на една фирма. Обвинителството смета дека пријавените си изготвувале спецификации со фирми учесници на тендерот, а една од фирмите што добила јавна набавка всушност немала право да учествува на тендери. Фирмите спротивно на законот заработиле околу 1.250.000 денари или околу 20.000 евра, стои во сообщението на обвинителството. Најголем проблем е со софтверот кој бил набавен, но не бил тестиран. А кога требаше да информира за резултатите, падна и не ја оствари функцијата. Не било извршено тестирање и финален тест на софтверот пред истиот да биде имплементиран и не бил извршен увид во спроведената постапка со преговарање, иако биле должни да го направат истото пред да биде потпишен договорот, како и да утврда дека извештајот од спроведената постапка бил изготвен спротивно на правилникот за начинот на пополнување на образецот на извештајот од спроведената постапка. Во краток телефонски разговор, Дерковски ни рече дека остава судот да ја тера постапката, а оцени дека набавките биле транспарентни и јавни во пресрет на изборите. Истрагата се изведуваше со еден циркуски упат од инспекторите во јули. Доставена им е севкупната документација на разгледување. Сега се проблематизира и набавката на три телевизори, од кои вие новинарите требаше да се информирате на отворено поради епидемијата. Ги повикувам да ги разгледаат и предходните набавки во ДИК, зашто ги предупредив надлежните истражни органи, но за сега нема ништо од тоа. Обвинителството бара од судот на Дерковски и на останатите представници на ДИК да им се определат мерки за обезбедување, одземање на пасош, забрана за напуштање на градот во кој живеат, повремено јавување во суд и забрана за преземање на определени работни активности кои се поврзани со кривичното дело. На 15 јули вечерта, сајтот на ДИК остана блокиран и без информации. Една од причините беше и тоа што сајтот беше и цел на хакерски напад, за што се уште се води истрага. Резултатите се преземаа наместо преку информатички систем со устно кажување и само на едно место, на терасата во Државната изборна комисија.